Почитувани граѓани, оваа година која што одминува позади нас не е било каква година. Социјалдемократите ќе ја памтат по многу, а ние од Струмица, членовите на Социјалдемократскиот сојуз, исто така по многу работи кои што годината што изминува се случија. Се сеќаваат граѓаните, почнавме со бојкот и отпори, на крајот неизвесноста дали ќе се оди на избори или не. Одлуката падна да се оди на избори, се водеше мачна и непринципиелна битка во Струмица, но честа остана од страна на граѓаните делегирана кон нас социјалдемократите да ја водиме нашата Струмица. Се надевам дека годината која што ќе дојде, 2014, ќе биде многу пострекна, многу поуспешна и многу поберикетна за сите граѓани. Навистина, 2013 која ја испраќаме е година која што ќе ја памтиме и по голема сиромаштија, голема неизвесност и бесперспективност. Година во која што заминаа младите од нашите домашни огништа и година која што сакаме сите да не ни се повтори. 2014 година е нов предизвик за сите. Им посакувам на сите граѓани многу здравје, среќа, берикет, успеси и многу поплодна година од ова што ја испраќаме. Ова вечер е посебна за нас, социјалдемократите, на Општинска организација на Струмица. Многу сум радосен, бидејќи ова вечер и лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, нашиот најсакан лидер Зоран Заев е со нас. Сакам на сите граѓани на општина Струмица и на сите граѓани на Република Македонија, пред се, да им ја честитам новата 2014 година и да им посакам многу здравје, среќа, љубов и се надевам дека 2014 година ќе ни биде поберекетна и се надевам дека нашата партија ќе победи на наредните претседателски избори, а камо среќа да имаме и парламентарни, па да го промовираме за нов лидер, за нов премиер, нашиот лидер Зоран Заев.